40-годишниот ТБ од Охрид ќе одговара за громорозно дело, тоа е околу 22 часот и 30 минути, кај спомен кустурницата Китино Калево Кичево по предходен договор со НДЖ од Кочани, дека за 1500 денари ќе му пружи сексуални услуги, истиот ја искористил, па по сексот почнал да ја удира со тупаници по главата и телото, при што е нанел телесни повреди во пределот на главата. Потоа за хоророт да биде поголем со употреба на физичка сила и ја одзел ташната во која имала 4500 денари, два мобилни телефони, лични документи, златен накет како 1500 денари кој предходно и ги дал за договорените услуги, пошто со неговото патничко возило си заменило местото на настанот.